Благодарение на храбрите словенечки пилоти, кои дојдоа со два хеликоптери од Словенија за да помогнат на нашата Македонија, избегнавме огромен ризик по нашите животи. Бевме затекнати од сите страни со пожар, нашите сите копнени врски беа изолирани и во подрачјето во кое стоевме на радиус од 500 метри околу нас имаше оган. Хеликоптерите стигнаа на време во можеби последните 30 минути кои живот значат. Но ете, во еден момент при високи температури и силни ветрови, огнот не опколи од сите четири страни и ние едноставно немавме друго решение освен да бидеме евакуирани од воздух. Хеликоптерите полетаа кон неколку различни пожари на територијата на државата. На аеродромот слетаа и два авиони од Романија, слета еден противпожарен голем авион Спартан, кој што носи, односно фрла водни бомби од 5 тона, а како негова логистика слета и еден Херкул. Пожарите горат и најверојатно ќе горат, но даваме сѐ од себе, покрај сите наши ресурси, трите ер трактори на Дирекцијата за заштита и спасување, два армиски хеликоптери, еден полициски хеликоптер, на кој што најверојатно денес ќе му се придружи и втор полициски хеликоптер. На помош ни пристигнаа, како што веќе ги кажав, и два хеликоптери од Словенија, еден канадер од Хрватска, од Црна Гора еден хеликоптер и од Србија еден хеликоптер. Но теренот на кој што се одвиваат пожарите претежно е тешко пристапен и многу тешко може да се пристигне кон него со луѓе од земја.